Не постојат никакви докази дека нападачот кој уби девет луѓе во покањето во трговскиот центар Олимпија во Минхен бил на каков било начин поврзан со исламската држава или пак имал врски со мигрантите, соопшти шефот на полицијата во Минхен Уберту Сандрае. Овие сознанија минхенската полиција ги соопшти по деталниот претрес на станот на 18 годишното момче кој имало двојно германско и иранско државјанство. Како прво, интензивната истрага не е никакви показатели дека повеќе нападачи биле вклучени во пукањето, освен нападачот кој се самоубил, така, што сме свесни дека станува збор само за еден нападач. Тоа е 18 годишно лице кој е родено и во Минхен. Неговиот стан беше детално претресен и не беа пронајдени никакви знаци дека имал некаква врска со исламската држава. Затоа пак беа пронајдени документи кои покажуваат дека тој некој е време време за извршување масовно убиство. Полицискиот шеф појасни дека мотивите на убиството треба да се бараат на сосема спротивна страна од тоа дека е поврзано со делувањето на радикалните исламисти. Uh, 5... Поради тоа што вчера беше пет годишнината од нападот на Брейвик во Норвешка и поради фактот што ова момче било обседнато со извршување масовно убиство, можеме со голема веројатност да предпоставиме дека тој бил заинтересиран за постапките на Брейвик и дека се обидел да копира на најлош можен начин. Таа врска е повеќе од очигледна. Брейвик, кој во својот напад пред 5 години уби 77 луѓе, се смета за херој меѓу ултрадесничарите во Европа и во Америка, како што најверојатно бил и убиецот од Минхен. Според информации на полицијата, тинеджерот кој во минатото посетува психиатриска терапија, оружјето го поседувал нелегално, а со себе носил повеќе од 300 куршуми. Според истрагата, нападачот намамил дел од своите жртви во трговскиот центар со покана преку Facebook, а тоа го покажува и податокот што жртвите на нападот се претежно млади луѓе. Осум од 9 убиени се на возраст меѓу 14 и 20 години, а меѓу убиените има и три девојки. Според информации на полицијата, сите жртви потекнуваат од Минхен и од околината, а меѓу нив нема странци или туристи.